Соведничката група на Социјалдемократскиот сојуз и опозицијата на денешната седница бара да се донесе одлука за директни преноси на седниците на Советот преку интернет. Со ова ќе се зголеми транспарентноста на работата на Советот, а граѓаните ќе имаат лесен начин да следат како градот ги носи одлуките кои се директно поврзани со нивните интереси. Ова го бараме, особено имајќи во предвид, дека седниците на Советот упорно се закажуваат со почеток во 13 часот, со што вие, представниците на медиумите, сте новизможени до крајот да ја следите работата на Советот. Тоа е намерна тактика на Коце Трајановски. Секогаш како први на дневен ред се поставуваат банални теми, како например денешните први точки за прием на смукалки, бруселки и скали. Додека во долниот дел од дневниот ред, редовно се ноѓаат одлуките кои имаат најголемо значење за граѓаните на Скопје и кои најмногу негативно влијаат на квалитетот на животот на Скопје. Со тоа Коце Трајановски редовно ги крие од јавноста срамните одлуки кои ги носи владеачкото мнозинство во Совет. За среќа во денешно време, од технички аспект е најлесно да се организираат преноси во живо преку интернет, а воедно овој начин е и најефтин. Согласно нашите пресметки, градот во најлош случај би требал да издвои не повеќе од 10.000 евра за да се обезбедат сите технички услови за пренос на седниците во живо преку интернет. Сметаме дека оваа наша иницијатива е во интерес на сите граѓани во Скопје кои мора да имаат можност да се информираат за работата на своите избрани представници во градот. Секоја одлука која што ќе значи одбивање на оваа наша иницијатива ќе значи криење и нетранспарентност на работата на Коце Трајановски и градските власти.